Nesse sentido. Ufa, to nikad ne može se sigurno da kaže, ne li zavisi od mnogo faktora. Zašto mislite to tako? Pa da to treba DIG da potvrdi deka se spremni si izbiračite spisoci. I ako to je tako, to vaš može bi ke se održi. Ako ne, kako? Sigurno. Ne pročistili. A vi što mislite? Ja mislim da je kao ovaj pad, sigurno. Иначе Кишпен е држава тотално несериозна, неозбилна. И овака сме више пред светот, више тотално неозбилни. Од неозбилната нема врска со изборите, зашто не се вика? Па не, како нема врска. Неозбилни сме и без избори, ако да не избори. Па не, добро. Затоа што ова што се случува, само кај нас може да се случи. Не постои земја ова што се случува, нека би можела да трпа. Вие што мислите? Па што мислам, ја да ја кажам нешто. Толку еднаш да кажете една мисла за утредента веќе некоја нова, па не знам, еднаш ќе направиме вака, па ќе прифатиме па вака. Тоа е стварно несериозно. Па онда баш кога ќе седнете со страни делегации, а теше ми да идеме во Европа, па тамо кажувате едно, а вамо правите друго, кој, трето. На кого зборите? Зборам за... За себе или за не, зборам за нашите политичари, јас би, тоа зборам. Политичари, да. За кои? Имаме ние многу посебно, политичари, немаме народ овде. Посебно за овој сега што е на социалистичка. Види дека не обрука, не обрука. А овие ни од светлија образ, па породин ни од овој добе овие тронци. Не вика толку овие то снима. Еве ви говори, ќе ви добро што не бъдам. Благодарам много имате вам. Нема што, ајде живе. Мислам, че не знам. 100%. Со што? Па зато мислам, ќе се средат работи и више. Конечно да живне Македонија више, да не се кара, да не се расправа, тоа е во интерес на народа. Мислам, нема да се одржи. Зошто? Затоа што, како што кажува во опозицијата, не се створени устави. Па би требало да се одржат. Доста се одложува. Зошто мислите дека доста се одложува? Па, да ви кажам искрено, не им помагаат ова странски ресурзи, тие европјани ве на СДСМ и... Вечинам за тоа мислам. Иде сите си историја пред да се изгласат изборите на 24 април. Сите европјани тука се историја. И сега они си го порекуваат својот. Они закажаат за 24, а не се одржуваат за својот збор. Да ви кажам искрено, тешко нама ако влеземе во Европа. Тоа што знаете, Хан е главен на сите коцкарници во Европа. И... Коцкари и самиот. Ќе се испуна условите што побараја, што побараја и ќе им дава. Ќе се избират тие, мислим, како се рекува, УДИК што се оданува тоа што треба и ќе мислим, ќе биде се окей. Добро ќе биде за сите. Без разлика кој ќе победи. Кој се подобри тие. Па треба да се одржат, иначе безобразно ќе биде. А зошто мислите? Затоа што имаме неодговорна опозиција. Крајно безобразно. Казно некултурно. Па за тоа што ја на изборите бев и во Државна комисија никакви нервози не видов. Во чеј бев. Ова е измислено така, вика, ки има избори, нема да има избори, ние мора да имаме на власт. Кај може, само тоа во Бангладеш може да види. Се ве што е влезено во Советска, во Руска Федерација, да се избори. Овде има 78 соросоидни гниди. Е, тие се. Како може туја држава да ти влезе тоа две пари да руши? Кај го има тоа? Кој свет го има? Кажи ми ти. И затоа, Путин будова, е, има енциклопедии, научни труд, све да се избори, ништо да нема. А ние има 78 невладени, тие си да се русоидни гниди се. Па, вајде ќе се одржат. Па, не знам, со оглед на ситуацијава, не знам дали ќе се дозволи. Ама ќе видиме. Па, не знам да не може никој да го каже, се ниско да видиме. Зошто ми? Па, гледате дека се уште не рачистени да оринавате и не тркуите. Има повеќе отворени прашања, бар она што го ја знам како информации. Вие сигурно знаете поводно. Па е за медиумите, што е едно од многу важни. Основно на кој не треба да се договорат уште. Сега како ќе се договорат, никој не знае.
Тоа гледаме миниони, фактор го кажува, го потенцирава на гласа. И ние треба да се, да видиме разумно, да го разбереме и решиме тоа. Не ние, тие што се за тоа и платени и избрани. Тешко прашање, наистина тешко. Не, мислам дека многу дати, многу преговори, не се знае, наистина не се знае. Мислам дека ќе има уште нешто. Дали мислам? Па добро, сега, она како што се одбиваат работите, би требало да се, да се одржат. Не гледам зашто не би се одржал. В принцип, тоа е еден до политички договор, па, е, па едно одложување, друго одложување, никаде, никаде нема да не одведе тоа. Подобно нека се расчистат работи. Мислам дека треба да се одржат и ќе се одржат. Би било правилно, затоа што има време. Да се расчистат сите они работи кои се потребни. Ќе се одржат, мислам, би требало. Не знам. Како е се, како треба, би требало. А зашто мислите дека не е сега што треба? Па не е. Зашто? Така. Тоа е вашето? Да. Благодарам. Та ме брига за избори еден избор.